Во источниот регион, Штипјани пијат најквалитетна вода. Штип е една од ретките општини во земјава, чиј квалитетна вода е постојан и не подложи на агресивни пречистителни третмани. Дека е така, докажуваат и секојдневните физичко-хемиски и микробиолошки анализи, што филтер станицата секојдневно ги прави. 831 анализи кои се прават во лабораторијата од 50 мерни места во повеќе штипски населби, анализи за квалитет на водата се прават и во Центарот за јавно здравје Штип и Институтот за јавно здравје Скопје. Секојдневно се врши контрола на квалитетот на водата овде во нашата лабораторија на филтер станицата, како и во акредитираните лаборатории во институциите Центар за јавно здравје во Штип и Институтот за јавно здравје во Скопје. Вршиме анализа на околу 30 до 35 анализи месечно или секојдневно се врши по една анализа, како од филтер станицата, така и од мерните места низ градот. Освен анализите се врши и контрола на резидуалниот хлор. И сите анализи досега покажуваат дека водата е исправна и одговара согласно правилникот за безбедност на вода. Јавното предпријатие ИСР постојано се грижи граѓаните на Штип да имаат навремена испорака на исправна вода за пиење. Секој настана дефект на водоводната мрежа се одстранува во рок од 24 часа. Осем тоа, после 60 години Штипски ИСР ги огради бунарите кои се наоѓаат кај новата пешачка патека и со тоа ја зголеми безбедноста. Сега со самата патека која што ја направи општина Штип, патека која ни служи за да ги контролираме бунарите и полесно да дојдеме во нив, ги оградивме комплетно. Сите бунари се оградени по највисоки стандарди. Со самата дистрибуција на водата овде се преработува и се дистрибуира до граѓаните на град Штип. Со зголемувањето на температурите се зголеми потрошувачката на водата која во просек изнесува 15.000 метри кубни. Од јавното предпријатие велат дека нема да се намали притисокот на водата и нема да има рестрикции покрај зголемената потрошувачка.